Po inicijativa na gradonačelnikot na opština Kočani Ratko Dimitrovski, grupe sportski novinari i sportski rabotnici od Kočani će podgotvat monografija posvetena na 90 godišnjinata na futbalskata igra vo ova opština. На денешниот прв состанок беа договорени насоките за работа и собирањето на материјали за подготовка на монографијата. Денеска на моја иницијатива имавме средба со спортски работници од градот Кочани со цел да ја разгледаме можноста за издавање на една монографија, една книга за спортот, односно по-конкретно за фудбалот во Обштината Кочани, бидејќи се навршуваа 90 години од донесувањето на првата фудбалска топка во градот Кочани. Сакаме да се што е можно повеќе се прифатат информациите кои што ги имаме, било запишани, било снимени, било со усни кажувања, за да можеме да извлечеме едно убаво прикажување за текот на фудбалот во овие 90 години. Нормално дека главната поента ќе биде околу фудбалскиот клуб Осогово, резултатите на него, и очекуваме да наидеме на една широка поддршка и од овие кои што се сега активно во фудбалот, кои што беа тука, и ја користам оваа прилика да упатам еден апел да се вклучат и сите оние кои што биле на некој начин вклучени во фудбалот со пријавување во Обштината Кочани. Очекуваме да ова книга се заврши до крајот на ова пролетна фудбалска сезона, значи крајот на месец мај, почетокот на месец јуни, и тогаш да ја направиме